Многу одамна, длабоко во гората, си беше едно скришно село каде што живеа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. Тој беше зол. Ама ги мразам штрумфовите. Ќе те фатам, сите ќе ве фатам, па ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам. Еден ден ќе ви го најдам селото и ќе се жалите. Шумата сѐ уште постои, и ако слушате, ќе го чуете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Штрумфски крал. Време е за ручек! Време е за ручек! Ура! Навалете на јадење, штрумфови мои. Нема да ни се придружиш, Веле Штрумф? Не, штрумфета. Ми требаат едни ретки репки кои што растат само далеку од нашава долина, но ќе се вратам за неколку штрумфунди. За тоа време, гледајте да ги завршите поправките на браната. Сметај на нас, Веле Штрумф, не грижи се. До гледање! О, колку ќе ми недостига. Среќа пати, многу среќа, Веле Штрумф. До гледање, Веле Штрумф. Збогувања. Го чувте, Веле Штрумф. Работа не чека, па на работа, работа. Да не ти инштрупнал мозокот, уште не сме ручале. Така е. Реков на работа. Ќе го... Реков на работа. И додека Веле Штрумф е на пат, тој би сакал јас да бидам шеф, вашиот водач, првен штрумфенец. Слушај, мамо, луд какнувало. Што се замислуваш ти овде? Вашиот природен водач. Нашиот водач? Текнувало. Ама виц. Ова требаше јас да го кажам. Ми се поштрумфува, па ќе им покажам. Јас сум многу важен штрумф, нели? Свирчо, ти си голем штрумфски талент за музика, точно? Да, умеем да свирам труба. Доста, доста. Мислам дека музички маестро твојот калибар заслужува повисока положба. Мислиш? Да. Затоа лично те прогласувам за првиот шеф на штрумфскиот кралски весникестар. Опа, а кој е штрумфскиот крал? Јас, нормално. Еве ја твојата прва објава. Но јас сум трубач. Чујте и почујте! Официјален закон број 1. Сите штрумфови ќе го почитуваат и слушаат штрумфскиот крал и никој друг. Штрумфски крал? А сигурно е виц. Ма не, јас сум тој што прави вицеви овде. Доста ми е веќе од ова. Не грижи се, јас ќе го дојадам. Текнувало, штрумфски крал. Ха! Ќе ја расчистам таа работа и тоа веднаш. Текнувало, штрумфовски! Ако мислиш дека ќе правиш што сакаш додека го нема Веле Штрумф, си се излагал. Лутко, апсоштрумфно си во право, апсоштрумфно. Не можам сам, ми треба некој како тебе. Како мене? Некој со динамичност, сила, храброст и решителност. А сега? За највисока функција. Највисока? Штрумф Лутко, те наименувам за првиот генерал штрумф полковник на гардата. Ти, ти, ти и ти, внатре! Оп, два, три, четири, оп, два, три, четири, оп, два, четири, стој! Вие другите, грабајте ги алатите и на работа. Треба да го изградиме палата на неговото величество, штрумфскиот крал. Палата. Оставете ме барем малку. Е, ние имаме работа на браната, ако сака палата, самиот нека си ја штрумфне. Така е. Така е. Оп, два, три, четири, оп, два, три, четири. Ајде, ајде, штрумфувајте, штрумфови ниедни. Така е. Еве го нашиот нов крал во уште поновата палата. О, гледам, но не ми се верува. Земњаци мои штрумфови, со вашиот труд создадовте палата со голема убавина. Би ви рекол фала кога не би ја заслужувал до последната шајка. Да живее штрумфскиот крал! Еј, лютко, ти подготвив изненадувања. Би требало да биде подостојно за еден генерал-штрумф-полковник. Се осмелувам да речам дека е крст од подарок. Бистар штрумф, а? Те апсам! Ајде, мрдни! Тоа си вицко! Тогаш ваше штрумфство ја отвори кутијата и бум! Па тоа му е еден од најстарите штосови. Каде ти е смислата за хумор, лутко? Случајот е затворен. Фала, штрумфски кралу, имам нешто за тебе. Ама убав одвајче. Тишина! Фрлете го в затвор! Затвор? Ама чекајте! Затвор! Ова е шега. Се зафркава. Не е зафрканција. Ослободи го, Вицко! Ослободи го, Вицко! Ослободи го, Вицко! Ослободи го, Вицко! Или растурете се сите дома, или... Предавнику! Предавнику! Предавници! Штрумфејта, што ќе правиме? Па не знам, Травчо, но веднаш мораме нешто да смислиме. Спуштај се долу. Се трудам, се трудам. Тревога! Затвореникот е во бегство! Што е? Што е? Бунтовници, ваше штрумфоство! Избега кон шумата! Бунтовници? Што си се здрвил? Собирај војската! Разбирам! Брзо ќе ги суредам. Впрочем, јас сум кралот овде. А сега, што да правиме сега? Се согласувам со што и да штрумфнете. Предлагам да гласаме. Јас предлагам да дремнеме. Јас предлагам да си каснеме. Што мислиш ти, Трапчо? Јас велам опс. Опс! Гледајте што прави штрумфскиот крал и војската. Не напаѓаат. Уште полошо, прават ѕид околу селото, за да не можат другите штрумфови да излезат. А ние да не излеземе. Никогаш, а? Тоа значи војна, а јас мразам војни. Сите ние ја мразиме, но овој пат немаме друг избор. Еве ги доаѓаат! Запомнете, ние, односно вие, морате да се борите до последниот. Ајде, војско, отворете оган! Леле, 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 чувај се! Свежи штрумфинки! Леле, леле. Штрумфинки! Остани ни едни. Штрумфинки! Мразам штрумфинки. Освен кога се свежи. Не, не застанувајте! Штрумфувајте! Еј, види ги, се служат со скала. Ова ќе ги задржи и тоа добро. Лепило! Се залепив! Знаев дека ситуацијата ќе стане леплива. Се залепив! Мразам лепило. Не, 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 не! Јес, јес, јес! Види, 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 кој високо лета, ниско паѓа. Пукај! Затворете ја дупката, запрете ги бунтовниците. Доста, доста, доста! Веле Штрумф? Веле Штрумф! На сите да ви биде срам. Сте се однесувале како луѓе. Целото село е разурнато. А што е со браната? О, браната! Донесете пенушки колку што можете повеќе. Во прашање е смрт или штрумф. Правете ја браната, јас ќе го отворам вентилот. Чекајте, палатата! Уништена е, уништена е! Има среќа што само таа е уништена, Текнувало. Како што сте се однесувале, работите можеа да бидат полоши. Извини, Веле Штрумф, изгледа дека се занесов. Сега знам дека, за да бидеш добар водач, не е доволно само да наредуваш. Ти ветувам дека ќе го расчистам целиов крш. Чекај, Текнувало, сите ќе ти помогнеме. Да, сите сме во истиот сос. We were. Yep, yep. Но, Веле Штрумф, што ќе биде со овие работи? Линско, ќе гледам да бидат правилно искористени.